Поентата на имање море е заради тоа што има воден пат кој што е најевтин и ја отвара земјата да биде економски и транспортно поврзана со светот. Планот со Бехтел НК и со коридор 8 и коридор 10 беше Македонија да добие свое пристаниште во Албанија, патно поврзано. И тоа ќе значеше дека де факто Македонија ќе има излез на море, бидејќи поентата на секоја држава што има излез на море е дека има пристаниште. Ако ние го истеравме тој план до крај, Македонија ќе имаше де факто и де јуре држава која што излегува на море. И на тоа се согласи Еди Рама и даде амин. И албанското собрание даде амин за тоа. Меѓутоа, ние имавме политичари кои што го лажеа овој народ дека се правела албанизација и голема Албанија и дека тоа не е добро. И ги изгласавте. И сега Македонија нема излез на море пак. А можеше. Као што овој народ гласал против изградба на нов клинички центар, против изградба на Чебренгалиште и Бошков мост, така овој народ гласал и против Македонија да стане земја која што излегува на море. Кај нас е проблемот у менталитетот. Кај нас е проблемот у размислувањето, во очекувањата. Ние имаме премали очекувања и од самите себе, и од државата, и од политичарите. И се задоволуваме со некаква си историја која што не сме достојни да кажеме дека е наша, затоа што денеска не се покажуваме на рамниште на било кој од рамништата кои што се покажале нашите предци.